Конечно најдено решение за жедните во пробиштипското село Кундино. Вода наместо од Пробиштип ќе пијат од Кратовскиот водовод. На вакво решение надлежните се одлучиле откако претходно сите обиди селото да биде приклучено на водоводот во Пробиштип се покажале како неизводливи, првенствено поради местоположбата на селото. Токму поради ова, селото ќе биде приклучено на водата од соседно Кратово. Веќе имаме изградено филтер станица, имаме изградено резервар, дел од трасата, меѓутоа со овој проект кој што го работиме заеднички со Министерството за животна средина, кој што ќе чини околу 1,5 милион денари, треба да се направат околу 19 шахти, вклучувајќи ја и приклучната шахта на водоводот од Кратово. Во овие шахти треба да се вградат фасонски делови, вентили, воздушни вентили и целата таа опрема која што треба да се направи спрема проектот. Прв обид Кундино да добие чиста вода имало во 1971 година, но оттогаш досега никој не успеал замислата да ја реализира, па селаните жетта ја гаснеле од бунари и природни чешми. Водата многу нешто ќе значи за нашето село. А ние до сега се патевме со магариња, носеме од чешма, руќи, котлови на рамо едно време се носеше, народот е многу измучен, али вода беше пред неколку години, многу подобро ќе беше, народот тука ќе застанеше у нашето село. Па многу ни значи водовод, ние до сега трети пат е ова што се водоводот требаше да се постави. И сега више конечно ако се реши да се става. Во Кундино живеат околу 35 семејства и наскоро тие би требало да се радуваат на чиста вода. Главните работи треба да завршат за околу еден месец, пошто следува период на поставување на индивидуални приклучоци.